Јас сум Македонка Димитрова и во општеството делувам во две полиња. Првото поле на кое делувам е мотивација и поттикнување на младите да основаат свои бизниси, да се задржат во своите родни места и заедно да придонесеме за успехот на Македонија. Другото поле во кое делувам е заштита на животна средина преку обуки и поттикнување на малите и средни претпријатија да инвестираат во мерки за енергетска ефикасност и да применуваат обновливи извори на енергија. Но после 25 години кариера, се разбира, се исправувам пред многу комплексни ситуации и токму затоа се пријавив на лидерската програма ВИЛП, за да научам некои нови техники како да се справувам со комплексни ситуации, како да го контролирам своето ниво на енергија, како попродуктивно да го менаџирам сопственото време. Во изминатите два месеци од програмот на лидерската програма имавме можност да се запознаеме, меѓутоа овие четири дена не само што стекнав 20 нови пријателки, туку добив многу мотив понатаму да продолжам во ова што го работам. Исто така беше една добра саморефлексија дека не само јас се соочувам со комплексни ситуации, туку сите ние. Она што можеби ќе го понесам со себе од овие четири дена е дека можам да побарам помош и да ја добијам таа помош не само од овие жени, туку и од менторките. Во оваа прилика би сакала да им се заблагодарам многу на Ирена, на Вики, на Бланка. Тие навистина не направија цврсто да застанеме на нозе, иако досега сме мислеле дека цврсто чекориме.